Денеска се наоѓаме на улицата Благоја Тоска, во близина на касарната во Тетово и стариот градски стадион, каде сме сведоци на уште едно нереализирано ветување на градоначалничката Теута Арифи. Имено, неколку години наназад се соочуваме со овој проблем на недоизградениот булевар, пат по кој секојдневно минуваат голем број на патнички и товарни возила, што претставува голема опасност за жителите од оваа населба. Неколку години наназад, жителите и случајните минувачи и при најмали врнежи се сведоци на создавање на езеро од атмосферски и фекални води, кои се резултат на нестручната изведба на овој дел од улицата. За да биде уште полошо, пешаците се приморани да газат по улица полна со вода, бидејќи започнатиот тротоар не е во функција за движење на пешаците, а воедно е узурпиран од диви продавачи на земјоделски производи. Да не го заборавиме и проблемот со уличното осветлување на овој булевар, за кој проблем и после низа барања упатени до надлежните органи во општина Тетово останаа глуви за неговото решавање. И како да не се доволни овие проблеми, тетовчани пред само неколку дена беа сведоци на уште еден невиден парадокс. Имено, зад нас, на овој недоизграден пат беше претворен во сточен пазар, од каде што се ширеше непријатна миризба и воедно претставуваше потенцијален извор на зарази за тетовчани. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Тетово упатува уште еден апел до господјата Теута Арифи. Функцијата што ја имате, а таа е градоначалник на општина Тетово, конечно да ја употребите и да започнете со решавање на проблемите на тетовчани, бидејќи со вашата неажурност проблемите само се зголемуваат.